Водена од огромниот респект кон науката и научниците, како Сен Симон некогаш, кој велеше дека многу повеќе од кралевите, а особено од тие самопромовираните, ги почитува научниците, не можам а да не го изразам задоволството што член на Националниот совет за високо образование и научно-истражувачка дејност ќе стане професорот Валентин Мирчевски, дописен член на МАНУ. Само ако нешто ви значи, се работи за научник кој што во хемијата е во 2% највлијателни научници на глобално ниво. Меѓу останатото Хумболтовец. Јас, се разбира, не гласав за разрешување на претседателот на МАНУ од господинот Коцаре, за разлика од многу од овде, бидејќи мислев дека е срамота луѓе што со месеци и години не се појавиле да разрешуваат некого заради тоа што неколку пати не се појавил. Причините беа политички и партиски, а не научни, но како што гледате, потпишаниот долу е господинот претседател на МАНУ, господинот Коцарев, и мислам дека ретко кога сум имала прилика со восхит да гласам за некој како господинот Мирчевски, на кој што целиот свет ни завидува. Да потенцирам, науката и образованието и културата и спортот се најважните прашања за оваа земја и во нив треба да веруваме. За жал, овде има потреба од моќ, па сите се тепаат за внатрешни и за одбрана, ама немаат респект кон образованието, науката и културата. Благодарам за оваа можност и му честитам, се надевам дека ќе го изгласаме со консензус, на господинот Мирчевски за она што го придонесува за Македонија, бидејќи не во европско, не во американско, во најможна убава светлина не прикажува во светот на науката.